Четири фудбалери на Брегалница влегоа во клубот 100, одиграни над 100 натпревари во синиот дрес. Брегалница стана шампион во Втората македонска фудбалска лига и од следната сезона ќе игра во елитното друштво, а клубот не ги заборави играчите кои дадоа многу за Брегалница и играчите кои покажаа лојалност и голема љубов кон клубот од Штип. Пред почетокот на последниот меч од 30-тото коло на Втората лига, Брегалница им додели врамени дресови со бројот 100 на капитенот Стефан Коцев, на Стефан Костов, на Горан Силјановски, на Давид Калпачки. Покрај одиграните 100 натпревари за Брегалница, овие фудбалери дадоа многу и со погодоци, асистенции, со позитивна атмосфера, со искуство кон младите, а управата на Брегалница заедно со претседател Ангел Бојаџиев тоа го цени и фудбалерите ги добија врамените дресови со бројот 100 како спомен за нивниот голем придонес кон Брегалница, особено оваа сезона кога клубот стана шампион во Втората лига и се врати во Првата лига за следната сезона. Коцев низ неговата кариера покрај за Брегалница настапуваше и за Силекс и Шкендија во македонскиот фудбал, а меѓународна кариера градеше во Косово, Грција и Казахстан. Со тимот од Тетово има шампионска титула во Првата македонска фудбалска лига. Костов покрај за Брегалница играше и за Ренова и Академија Пандев Брера Струмица, со кој тим има и куп титула, Тиквеш и Пелистер. Силјановски во неговата кариера покрај за Брегалница беше дел од Македонија Ѓорче Петров, Вардар, Ренова, Работнички, БСО Добродол, а во Албанија настапуваше за Фламуртари и Динамо. Во сезона 2013-2014 го освои шампионатот на Македонија со Работнички, а три пати го освојуваше Купот на Македонија, два пати со Работнички и еднаш со Ренова. Калпачки беше дел од Хоризонт Турново, Беласица, Скопје и последно Брегалница, а во Словенија градеше меѓународна кариера со настапи за Крка. Од следната сезона на градскиот стадион во Штип ќе се гледа повторно прволигашки фудбал.